Јазикот е најдобар амбасадор во светот. Студентите ширум светот имаат желба да го изучуваат нашиот македонскиот јазик, а македонската влада со системско поткопување на изучувањето на македонскиот јазик им го оневозможува тоа. Свесни сме дека е светска економска криза, но сигурни сме дека државата може да ги обезбеди тие средства, колку и да се, а не се многу, за да ги зачува лекторатите на светските универзитети. Да, нашиот јазик се изучува во модерните светски центри, но од друга страна, во руралните средини на нашето опкружување, каде што живеат наши Македонци, се говорат најживописните, чисти и убави дијалекти. Ние мораме да ги зачуваме, да ги поттикнуваме тие луѓе да го негуваат и да не го заборават нивниот и наш мајчин јазик. Затоа, со мерките за унапредување и почитување на македонскиот јазик во светот и меѓу нашите иселеници и македонското малцинство во соседните земји, ќе придонесеме македонскиот јазик да си го поврати стариот сјај на древен исконски јазик, кој можеби не е еден од светските јазици, но затоа јазик со душа, јазик кој е полн со историја во себе. Првиот проект, Фонд за поддршка на афирмирање на македонскиот јазик на странските универзитети. Ќе направиме да се врати македонскиот јазик од онаму од каде што си замина. Дополнително ќе отвориме и нови катедри, онаму каде што немало, а треба да има, особено во земјите основачи на Европската Унија, Германија, Франција, Италија и други како Холандија, Австрија, Норвешка, Финска. Таму е неопходно да постои катедра за македонски јазик, ако сакаме да си го негуваме нашиот мајчин јазик.